Имаме два документи. Да. Ова е документот кој Зоран Заев го доставува до Георги Иванов. Да. Ама уште еден документ кој Зоран Заев го доставува до Али Ахмети. Ние не знаеме која е содржината на тој документ, меѓутоа врз база на тој документ кој го достави и го согласи со Али Ахмети, тој ги доби подписите на албанците за да може да го добие мандатот за формирање на новата влада. И ви имате влада која ќе функционира и ќе почива на два документи, едниот знаеме што содржи, другиот не знаеме, и не една тиранска платформа. Така. Тоа се три документи. Тоа се три документи кои прават исклучително кревка таа влада. Ако така. Заев го потпишува и го дава овој документ, тогаш како Али Ахмети него ќе му верува, освен ако не му изгласа законот за јазиците? Јас не сум сигурен дека ќе си веруваат. Господинот Заев некого има излажано. Или го лаже Ахмети, или го лаже Иванов, или не лаже сите нас. Или, не дай Боже за него, ја лаже Американска амбасада. А, па можна и тоа, бидејќи се слушаат гласини, дека ова што го дал како гаранција кај Иванов, не било потврдено, односно одобрено од амбасадата. Ова што го подпишува за Ефе Салто Мртале. За него? Да. Да. Бидејќи ова, ако тој го реализира, нема албански гласови. Видите, он го направи првото Салто Мртале. Он е единствениот човек во Македонија кој што ги нагура сите албански партии во коалиција само за да направи влада. Он има подршка од 18 пратеници, што значи дека ако направи влада со тие пратеници кои што му дадоа подршка да биде мандатар, тоа е внесување на 90% од гласачите албански во влада. А исто времено гурање надвор од влада и минимизирање на изборната победа на најголемата македонска партија, што значи фрустрација кај најголем дел од македонците, а радост кај најголем дел од албанците. Ова е мощна, опасна ситуација, која што не сум сигурен дека ќе може да издржи.